Радио Дебата на Универзитетското радио, почнуваме со уште едно ново издание на Радио Дебата на Угада FM. И денеска ќе имаме интересна тема и денеска ќе имаме интересни гости во оваа Радио Дебата. Знаете отприлика што се случува во Радио Дебата, секогаш имаме два тима, едни афирмативци, едни негативци, кои што говорат, дебатираат на една теза, се со цел да ги исцрпиме аргументите за одредена теза. Денеска исто така имаме исклучително интересна тема, тема која што е се однесува на високото образование. И говориме за високото образование. Тезата е поставена како високото образование не ги подготвува младите за предприемништво. Афирмативци во оваа теза се Иван Кантарџиски и Мартина Георгиева, двајцата се студенти. Тоа е тимот кој што ќе тврди впрочем дека високото образование не ги подготвува младите за предприемништво. Во негативците, односно негацискиот тим, се доцент доктор Кирил Барбареев, проректор за развој, инвестиции и одржување на Универзитетот Гоце Делчев и воедно доктор по образовни науки, и доцент доктор Љупчо Давчев, дел од наставниот кадар на економскиот факултет и доктор по економски науки, колку што знам, се надам дека не згреши во однос на титулите кои што се и науките во кои што се бават овие двајца професори на Универзитетот Гоце Делчев. Тие се воедно вклучени директно или индиректно во креацијата на образовните процеси на Универзитетот и на државата, со оглед на тоа дека доцент доктор Кирил Бабареев е доктор по образовни науки, тој е и директно вклучен во креирањето на образовните политики на ниво на држава. Ние ќе зборуваме денеска, како што реков, за високото образование и за подготвувањето до тоа дали високото образование ги подготвува младите за предприемништво. Најпрвен ќе направам еден краток вовет пред да ги слушнеме говорите на афирмативците најпрвен. За предприемништвото, тоа дека представува преземање на иновации, финанси и бизнес идеи со цел поекономично се произведат одредени економски добра, тоа е малте не она сувопарна дефиниција за предприемништвото, иако може да се говори за една поширока дефиниција. Зборот има многу значење. Од една страна, предприемачот е личност која што почнува нови работи, поседува исклучителни карактеристики кои што другите, да речеме, ги немаат за одредена работа. Од друга страна, секој кој што сака да работи сам, може да се именува како предприемач. Зборот потекнува од францускиот збор кој што значи превземање или превземаш. Интересно е, кај нас една статистика за во Македонија, речиси половина од младите во Македонија себе си иднината ја гледаат како вработени во администрацијата, во државната администрација, но сепак поголемиот број од испитаниците сакаат да најдат работа во приватни компании. На едно истражување кое што е направено, мислам дека ретко се прават вакви истражувања, досега најдов на едно или две истражувања, отприлика половина од анкетираните одговориле дека сакаат да работат во државна администрација, наспроти 52% кои што работат во приватни компании. Предлагам да не должам многу на почетокот, да ја дадам збор на моите говорници. Најпрво нели да им посакам добро дојде во студиото на Универзитетското радио. Прв говор од тимот на афирмативците ќе има Иван Кантарџиски, кој што е студент. Ги подсетувам од останатиот тим дека имаат право на реплика за време на говорите на другиот тим, што значи само да си побараат реплика и имаат право да реплицираат. Иван, повели со твојот говор. Благодарам, Игор, за дадената шанса да зборувам на оваа дебата. Именно, ние представуваме страната дека не веруваме дека високото образование подготвува предприемачи, и во нашиот случај, односно во аргументацијата, оделивме неколку точки, односно обзервации, и од локален и од меѓународен аспект, но еве да се задржиме на ситуацијата во Македонија, каде што, како што и ти сами откажа, пол од младите се гледат како работат во државна администрација, односно не се баш не се замислуваат самите себе си како предприемачи кои започнуваат свои бизниси или во приватниот сектор. И би сакал да започнам со една точка на наблюдување или еден аргумент, односно вклученоста на праксата, односно на практичниот аспект во високото образование, односно неговата сведеност на формалност до некаде, бидејќи сметаме дека самите млади може би се заплашени од самата реална ситуација, како е тоа, бидејќи едно тоа што го сите ние учиме во нашите сфери на образование во факултет, мислам во тој аспект, а друга е кога во референцната рамка ќе се постави во реалната економска ситуација и сите други проблеми кои се јавуваат, за кои не сме биле подготвени во нашето образование, секако би биле поедноставни доколку може да се запознаеме со истите преку
учествување во програми за пракса. Во Македонија сите универзитети, и со закон мислам дека тоа решено, дека сите студенти на универзитетите мора да имаат најмногу 30 дена практичен период во сферата на нивното образование, односно тоа што би го работели во иднина. Мислам дека имаше предлог и тој закон да биде на подолг период, но сега настанува прашање од практичен аспект дали нашето стопанство може да ги издржи толку многу студенти и ред други проблеми кои се јавуваат овде. И сега една поента е дека ние како систем, нашето високо образование треба да размисли како може да пружи најдобра можна пракса на сите тие студенти со цел да ги подготви за нивната реална работа вон факултетот, значи кога ќе завршат со факултет, а и со тоа да отворат свој бизнес, односно да станат предприемачи. Именно еден аспект што ние како барем кога оваа тема беше представена на мене пред да започнеме со, мислам, нели со дебатата, кога се подготвувавме, сфативме дека во нашиот систем кој е релативно млада современа економија, многу од младите се плашат до некаде, мислам, не се запознаени со неуспехот како појава, нели, ако си предприемач сам по себе, мораш да бидеш спремен на неуспех, бидејќи сите предприемачи пропаѓаат во еден момент, барем повеќето, нели, пред да основаат успешен бизнес. Тоа што сакам да го кажем е дека мора да интегрираме некој аспект за психолошко подготвување на нашите студенти на поимот неуспех, дека треба да бидат спремни да пропаднат неколку пати и како да издржат низ тој процес со цел да основаат успешен бизнес. Бидејќи ние или сметаме дека не сме доволно храбри или подготвени да отвориме свој бизнес, или сметаме дека ако отвориме свој бизнес, тој мора да успее. Значи, помеѓу две поляризирани страни, мислењето е поляризирано дека или бизнесот не вреди да се отвори, идејата не е доволно добра, или мора да успее. Значи, мора да размислуваме од аспектот дека предприемачите не секогаш успеват, односно да се подготвиме на реалната ситуација дека можно и да пропадне таа организација. Именно, еден друг аспект кој сакаме да го спомнеме е апдейтирање. Значи, сите студиски програми на повеќето факултети да бидат обновени, т.е. да бидат дополнети со информации кои се одветствуваат на модерното доба, бидејќи сметаме дека некои аспекти на високото образование се застарени сами по себе и дека треба со вклучување на модерни алатки за работа да успееме да го убрзаме целиот тој процес на работа и на учење со цел младите да бидат при отварање на бизнес да користат по-модерни алатки со цел за да бидат по-успешни во својата работа. И сметаме дека треба делови од неформалното образование, кое нели неформално се вика, бидејќи се одвива вон сферата на високото образование. Сметаме дека некои делови од тоа неформално образование треба да бидат вклучени во високото образование, како например некои обуки за пишување на CV, на мотивационни писма, како се врши деловна комуникација на професионално ниво, како да се вршат преговори со други странки, бидејќи тоа е составен дел од водењето на бизнес, така натаму и така натаму. Сметаме дека се тоа некои сегменти кои се исклучени моментално од формалниот процес на образование, односно од високото образование, и кои доколку би биле вклучени во високото образование би биле многу корисни за самите студенти, бидејќи ќе ги подготват подобро за основање свој бизнес и целиот тој поим, пример, со многу мои колеги при разговор кога треба да аплицираат за некој програм или проект, самиот поим CV или мотивационно писмо е непознат за многу од нив. Значи, сите тие бариери треба да ми надминати со цел да подготвиме подобри предприемачи во иднина. Во локалниот, мислам, во аспектот во Македонија, макроусловите и тоест микроусловите за основање бизнес се прилично добри, бидејќи е овозможено брзо отворање на фирма со преку електронски пат и ред други поволности за сите предприемачи, што значи дека самата клима поддржува млади кои би сакале да работат во своја фирма, во свој бизнес, но поентата е да како да го споиме, како да ја споиме микроклимата на
микроклимата за основани бизнеси со самите предприемачи, кои се моментално во високото образование, бидејќи самиот аспект дека 53% од младите се невработени во Република Македонија, а исто така од вкупниот број млади полудни сакаат да работат во државна администрација, укажува дека тој мост помеѓу двата света се уште не е изграден и се уште треба да се работи на тоа. Овие неколку обзервации кои ги спомнав се само тоа е површината на овој проблем, мислам гремнување на површината, бидејќи одозволо има уште многу слоеви за кои може да се разговара, кои би требало да бидат имплементирани со цел високото образование, конкретно во Република Македонија, да креира подобри предприемачи и да видиме повеќе млади луѓе кои отворат своји бизнеси во иднина. Така, добро, ти благодарам за излагањето, точно од прилика 7 минути. На почетокот не напоменав дека секој од говорниците имаат право по 7 минути во своето излагање, во својот говор. Тоа беше излагањето на Иван Кантарџиски, кој што е во тимот на оние кои што сметаат дека високото образование не ги подготвува младите за предприемноштво. Се осврна на неколку аспекти за тоа и на праксата и на законите и на легислативата. Јас морам да споменам дека во последно време забележителен е тренд на стимулација на предприемништвото. Во Македонија дури има формирано и агенција за поддршка на предприемништвото, која што има таква мисија, има мисија за изградба на поволна економска клима, законски регулативи и така натаму, се со цел да се стимулира тоа предприемништво. Веројатно е многу важно. За важноста на предприемништвото и за високото образование ќе ни кажат многу повеќе од тимот на негацијскиот тим, односно оние кои што сметаат дека високото образование креира млади предприемници, предприемаштво. Прв од тимот на негацијскиот тим е Лјупчо Давчев, ми се чини, ако така се договоривте. Или Кирил Обрајев. Ворет, Кирил Обрајев е првиот од тимот на негацијскиот тим, проректор за развој инвестиција и одржување и воено доктор по образовни науки. Проректоре, повелете. Благодарам на поканата и поздрав до сите учесници во оваа дебата. Јас во неколку наврати сум учествувал во вакви дебати со Иван. Не сме прв пат на вакви дебати во кои што разговараме и разменуваме мислење. Многу ми е драго што ете Универзитетското радио ги отвора овие дебати и разговара за многу важни прашања. Јас на почетокот ќе се обидам да поставам, односно да разјаснам неколку прашања. Прво, што е целта на високото образование и зошто се создадени всушност универзитетите? Дали се тие создадени за да создават предприемачки дух или се создадени со некоја друга цел и за некоја друга намена? Всушност самиот збор универзитет доаѓа од зборот универзитатис, што значи доброволна основа на заедничко здружување помеѓу студентите и професорите. Од тука идат и сите оние понатаму значења кои што ги добива универзитетот, а тоа е како центар, како место каде што треба да се спојува наставата и науката, и сите оние термини кои што подосна се употребуваат и до ден денешен, на тоа се што е тоа доктус или доктор на науки, каде што всушност поентата е како да се стекне знаење и да се биде повеќе од учен. Тоа е и етимолошкото значење на зборот доктус. Од тука, всушност, оно што сакам да го поставам како теза е дали ние, отварајќи ги прашањата, дали високото образование ги подготвува младите за пазарот на труд, всушност треба прво да разјасниме дали знаењето е процес или е производ. Значи, тоа е нешто каде што мислам дека во последните неколку децении веќе почнува да се меша како поим и почнува да создава некој проблем. Клучната работа кога настанува пресвртницата во високото образование е некаде 19-тиот век, средината на 19-тиот век, кога Вилхем фон вон Хомболт го представува берлинскиот модел на универзитет, или тоа е така наречениот берлински универзитет, каде што го истакнува концептот на образование и воспитание преку наука. Од тука тој отвара и потенцира два клучни аспекти во високото образование, а тоа е наставата и науката како прв и најважен концепт. И вториот концепт е целите, задачите, методите и формите на високото образование, односно на наставата и на науката. Тоа се
двата клучни аспекти на кои што подлежат универзитетите, а она со кое што се соочуваме сега ние како високо образование во нашата држава е дека вториот аспект, всушност методите, целите, задачите, формите, не знаеме или не добро успеваме да ги реализираме во времето во кое што предизвика многу промени за нашето образование. Ние не треба да заборавиме дека прво, од 90-те години па наамо се случија многу големи промени, ретко која држава доживеала вакви драстични промени од измена во еден систем, во друг систем, намалување на економската моќ на граѓаните. Целото тоа се одрази и на високото образование и на универзитетите. И од еден доминантен континентален модел на градење на високо образование, тоа беше моделот на Франција, Германија и поранешна Русија, во кој што беше и поранешна Југославија, во кој што нашиот модел беше така концепиран, ние влеговме во директна доминација на англосаксонскиот модел, односно моделот кој што се го практикуваме и не успеваме доволно да се снајдеме во целото тоа што се случува. Јас се согласувам со Иван во многу наврати и се согласувам дека постојат многу проблеми во тоа како се подготвуваат кадрите, меѓутоа тие прашања не се само прашања кои што високото образование го засегаат сега. А јас се добро сеќавам дека јас кога студирам 90-тите години исто коментарите на многу возрастни луѓе беа дека студентите немаат доволно пракса и дека не се доволно подготвени за пазарот на труд. Но толку кога ќе го слушнете што всушност значи студентите немаат пракса. Еве сега на пример со закон е воведено дека треба да постои предмет предприемачки дух, градење на предприемништво, тоа дури се успева да се вградува и во основното и во средното образование. Тоа само кажува дека нема така брзо да настанат промени со такви директни инекции за тоа што всушност треба да представува предприемачкиот дух, туку клучната работа за која што ние треба да разговараме е како универзитетот всушност треба да се подготви за времето во кое живееме. Клучните промени на подготовки на универзитетите за тоа како ги подготвуваат младите луѓе се започнати 80-тите години во Европа и во светот. За жал, ние тогаш бевме во некои други фази и оние наставници и научници од овие простори кои што се залагале за една брза промена на универзитетите не се така прифатени и всушност високото образование се враќа назад. Значи, она за кое што јас сметам дека е многу важно е универзитетите полека мора да почнат да се прилагодуваат и ние се подготвуваме, меѓутоа тоа оди многу бавно и мора да се најде начин како тоа може побрзо да се имплементира. Инаку само за еден пример кој што кажува дека не само нашата држава, туку многу поразвиени земји од нас исто така имат проблем со ова прашање за кое што ние разговараме. Значи, во моментот единствена земја од Европа која што едва и парира на највисоко развиените технологии, земји и високообразовани системи е Финска во Европа и Канада од американскиот континент. Меѓутоа, последните истражувања кажуваат дека дури средношколците и студентите во Европа, дури Финска веќе не може да го следи она што се случува во источноазијските земји, доминантно Кина, Сингапур, Кореја, Тајван и така натаму. Всушност, мојот став за ова дека високото образование не е клучниот фактор, тоа е еден од факторите, но не е клучниот каде што настануваат овие предизвици и проблеми со кои што се соочуваат младите, туку всушност проблемот е во менталитетот на градењето на целокупниот образовен систем во нашата земја. Ние прво мора да признаеме дека имаме неколку особини кои што всушност нас не кочат како систем на вредности. Значи, целокупниот тој систем кој што доминирал во изминатите 30-40 години тука, постојано создава лажни вредности и лажни елити во образованието. Значи, ние не треба да заборавиме дека 90-те години, например, младите луѓе 94-95, скоро до 2000-та година, со 100 поени од матура и од средно образование не може да се запишат на факултет овде, во Скопје, во Битола. Значи, тоа беа сериозни проблеми во кои што многу млади луѓе започнаа да ја напуштаат државата, да се запишуваат во други земји, најмногу во Бугарија. И тогаш не се увиде дека всушност
треба да, да настане една сериозна трансформација, еден сериозен едно сериозно редефинирање на оно што треба да представува високо образование. И за жал, се уште високото образование во фаза на редефинирање, во фаза на барање на својот идентитет, тоа оди бавно. Меѓутоа, клучната работа каде што треба да се прават тие промени се моделот на она што на вистина ние сакаме да бидеме. Инаку, зошто, например, ова што го спомна Иван, вклученоста на студентите во праксата? Јас во неколку наврати имав прилика да видам како функционираат, например, како функционира праксата на некои студенти во Германија, како функционира праксата во Хрватска, како функционира. Тие системи, прво, немат се толку откажано како што ние се откажавме тоа на што представувало порано младински задруги, студентски центри, каде што можеле во текот на летниот период да им овозможуваат на студентите простор за ангажираност, за дневници, за ангажираност по одредени активности. Тоа е еден од проблемите во кој што нашето општество треба да направи една пресвртница и каде што може за многу краток временски период да се направат такви пробиви. Например, не може студент додека студира редовно или вонредно да работи во некоја фирма. Тоа се уште не е дозволено. Не може да работи нити 3 часа, ниту 4 часа, ниту 8 часа. Тоа е исто прашање кое што можат одредени министерства со одредени измени во законите да го регулираат. И тоа може да биде интересна работа, каде што можат одредени млади луѓе и да работат и да студираат за нешто за кое што нив ги интересира. Од друга страна, ние се уште имаме слабо развиен систем во кој што можат младите луѓе да најдат некој модел на идентификација за предприемништво или за бизнис. Например, ја од секој сум си го поставувал прашањето од кого можете вие да научите? Кој ќе ви биде пример кој ќе видите каква приватизација имаше Република Македонија? Од кај ќе учите за бизнис? Од кој ќе дојде да ви одржи едно предавање и вие да верувате дека тој парите и компанијата ги има така како што ќе ви каже? Се ретки примери, на прсти ќе ги избројите во Република Македонија. Така да, оно што сакам да го потенцираме, дека прашањето е многу комплексно и се согласувам целосно со колегите дека ова прашање мора да го сериозно отворат универзитетите и моето мислење е дека всушност најправен треба да настане промена на менталитетот за оно што представува образование, што представува предприемачки дух и што представува пракса. Значи, како прво треба да се организира предавање, како треба да се организираат вежби. Вие денес ќе видите состави во универзитетите, во средните училишта, во основните училишта, каде што целокупната настава завршува со фаќање при белешки и екс-катедра предавање. Значи, нема мотивација на студентите, нема некоја тандемска, тимска работа, нема работа на проекти, не само овде на факултетот, туку работа на проекти надвор од зградата, заменување на некои патувања каде што ќе се работи едно такво истражување. И за целото тоа се потребни и финанси. Но во суштина, оно што треба да се направи е да дојде еден таков импулс каде што и вработените на факултетите, наставниците и соработниците, и студентите ќе креираат една заедничка средина каде што ќе има многу по-сериозна, многу по-длабока, многу по-кооперативна средина за дебат. Инаку, вака како што е развиен концептот не само кај нас во високото образование, туку генерално како се поставува концептот генерално на високото образование во Европа, веќе се губат сите овие смисли за предприемачки дух, заради тоа што високото образование се повеќе станува место каде го препознаваат интерконтинентални компании, мултикорпорацијски компании и се повеќе оние за кои што е создадено високото образование го губат своето значење. Истата таква смисла се губи заради тоа што еден поголем дел од доминацијата денес во високото образование го прават притисоците на економијата заради исплатливост и заради она што представува пазар на труд, но не секогаш она што е ефективно и ефикасно во моментот и употребно може да биде вистинито на долг рок.
И од тука дури она што сега представува дебата веќе неколку години на назад со воведувањето на тие трудови од така наречени со импакт фактор, се всушност не се производ на академската средина, тие се производ на мултикорпорацијски компании. И импакт факторот е поврзан дури и со подигањето на BDP во државата. Значи, и тоа се сериозни релации кои што, за жал, ние на овие простори не ги добро разбираме или ги копираме и ги сваќаме како нешто кое што мислиме дека ако го пишува во некој правилник или во некој закон, ке може и веднаш да дојде до некој резултат. Оно што сега го прави Министерството за образованието со воведување на учебници од Кембридж, исто прашање кое што ние немаме анализа како тоа ќе вроди со плод конкретно на темата за која што разговараме, за предприемачки дух. Но се согласувам дека постојните учебници, дека постојните материјали од кои што се подготвуваат учениците во основно и во средно образование не се доволно и соодветни за возраста и за времето за кое што ги подготвуваат. Вред, ви благодарам на вашето излагање. Тоа беше делот од говорот на доцент доктор Кирил Барбариев, кој што е проректор за развој инвестиција и одржување. Јас во овој контекст сакам да споменам еден интересен контрадикторен факт пред да ја направиме паузата. Станува збор за тоа дека нели предприемништвото генерално по дефиниција се сваќа како движечка сила за раст на економијата, придонесува кон намалување на невработеноста и го трасира патот до напредокот. Но во суштина на предприемништвото е иновативноста, а Македонија е 48 место по иновативност, барем според Bloomberg, која што не стави на 48 позиција на најиновативни држави во светот, што значи дека и во однос на креирањето на патенти, во однос на ефикасноста, во однос на истражувањето и технолошкото и технологијата која што е внесуваме во истражувањето, ние сме релативно добри во светски рамки. Океј, овде ќе направиме една кратка пауза, дебатираме на тема високото образование и не ги подготвува младите за предприемништво. Досега говорниците се согласуваат со вака поставената теза. Ќе видиме како ќе биде понатаму. Останете на оваа фреквенција. Радио дебата на УГД FM. Вклучи се. Два тима, една тема, многу аргументи. Подгответе ги и вашите. Дебатираме во Радио дебата на УГД FM. Продолжува Радио дебата на Универзитетското радио. Продолжуваме со дебатирање на тезата високото образование не ги подготвува младите за предприемништво. Од тимот на афирмативците, односно оние кои што сметаат дека не ги подготвува, се Иван Кантарчиски и Мартина Георгиева и двајцата студенти на УГДА, а во тимот на негативците или негацијскиот тим се доцент доктор Кирил Барбареев, проректор за развој инвестиции и одржување и доцент доктор Љупчо Давчев, кој што е дел од наставниот кадар на економскиот факултет при УГДА. Повторен збор има тимот на афирмативците, односно Мартина со својот говор. Мартина, повели. Ти благодарам, Игор. Ме пресавува во огромно задоволство токму што денес јас имав честа да присуствувам на оваа дебата, бидејќи јас како студент имам можност да ги искажам проблемите со кои што ние се соочуваме при самото наше студирање. Јас би сакала да зборувам конкретно на начинот на кој што се одвива нашата настава и зошто токму преди тоа ние не сме спремни самите да започнеме некој наш бизнес. Како главен проблем го гледам тоа што самите универзитети недоволно ги спрема студентите за предприемништва, од фактот што доколку земаме дека универзитетите се оние кои што би требало да им ги даваат оние знаења на студентите, односно по завршувањето на нивниот факултет би требало да бидат спремни да ги знаат тие работи, а од друга страна работодавците се оние кои што всушност бараат од студентите што тие требало да знаат како ефективна и вербална или писмена комуникација, тимска линија, организацијски вештини, потоа креативност или иновативност. А од друга страна ги имаме факултетите кои што создаваат една апатична младина според мене. Зошто тие создаваат апатична младина токму поради фактот на кој што се одвива самата настава, а тоа го гледаме со тоа што имаме најпрво како што веќе споменавме, односно првата поента која што јас би сакала да разработаме, зошто самите факултети не доволно ја потикнуваат иновативноста кај самите студенти. Имаме, сите сме свелачи на тоа дека самиот начин на кој што ние студентите сме оценувани веќе со текот на повеќе години не е сменет и воопшто не е прилагоден кон самите обштествени промени кои што се случуваат во нашето општество. Па јас сум студент веќе на втора година и не би можела да зборувам многу за промени во моето студирање.
одржување, бидејќи 2 години и не е многу за да се случуваат некои промени, меѓутоа во консултација со мои некои постари пријатели и роднини, можам да забележам дека воопшто не е променат начинот на кој што одредени професори оценуваат. Па така имаме колоквиуми, каде што имаме 10 од понудени одговори кои што треба да ги заокружиме, исто така имаме 3 понудени одговори кои што се на раскажување и на така нашата иновативност состои во тоа што само не треба да заокружиме еден од понудените одговори или пак да раскажеме едно од понудените прашања, при тоа одговорите на тие прашања ги има конкретно само во книгата и нема можност каде што можеме да ги стакнеме нашите мислења и ставови во однос на одредени прашања кои што се одржани во материјалот, на тој начин што тоа позна би ни помогнало на нас. Исто така одредени професори дури во рамките на самите универзитети не ни дозволуваат на нас студентите да можеме да одговараме усно и да можеме да го искажеме своето мислење, па како што реков и самите испити се содржат во писмено со тоа што ние само го пишуваме тоа што го знаеме во рамките на книгата. Еден дел во кој што студентите можат да го изразат своето креативно размислување, односно да предложат некои промени или планови со самите семинарски трудови кои што ги предвидува секој предмет, меѓутоа и овде постои проблем со тоа што ние не добиваме никаков повратен одговор во врска со тие изработени семинарски, бидејќи самите професори воопшто не ни кажуваат каде сме сгрешили или каде треба да се поправиме, освен што ги добиваме оние поени кои што веројатно не ни знаеме зошто не се ставени поените, со исклучок би рекла некои професори кои што ни дозволуваат да имаме и презентација на таа семинарска, па тие да ни објаснат дали е добро каде сме сгрешили и што треба да поправиме во иднина. Исто така овде би ги вклучила и самата пракса која што треба да постои во рамките на самиот универзитет, како ние како студенти би можеле да се спремиме подобро, бидејќи претпоставувам дека по завршеното основно образование секој студент кога се запишува на факултет тргнува тоа дека самите знаења треба да ги добија од самиот факултет, па дека самите професори со оние кои што треба да ни овозможат што всушност ние би добиле, а потука и самата пракса која што постои, односно која што не е доволно имплементирана, знаеме дека во рамките на секој универзитет треба да постои пракса, односно секој студент е задолжен да поседува пракса, меѓутоа повторно се чуваме со проблем дека никој всушност и него наблюдува тоа дали студентот оди на пракса, туку сочуваме со оние подписи кои што студентите ги добиваат и без одење на пракса. Исто така, овде не би рекла дека самиот проблем е во самите факултети, повеќе е во самите студенти кои што веројатно не сакаат да научат нешто повеќе, меѓутоа повторно овде главната вина би е посочила кон самите универзитети, бидејќи тие со оние кои што всушност се создаваат оваа патична младина со тоа што не ги потекнуваат самите студенти додат на пракса да научат нешто повеќе. Овде може би еден од виновниците би ги посочила и самите работодавци, бидејќи самите тие не доволно сакаат да обртат внимание на самите студенти, доколку тие имаат желба, односно тие дополнително предизвикуваат кон гаснење на желбата на самите студенти да не сакаме да одиме на пракса, со фактот што доколку некој од студентите сака да оди на пракса и заинтересиран да научи нешто повеќе, самите работодавци не секогаш се расположени да им покажат, односно да ги научат на тоа што самите тие го знаат. Па имаме одењето на пракса состои во тоа што едноставно ве шетаат од место на место каде што вие само треба да носите на документи или уште по-трагично да ги средувате нивните застарени архиви со документи, а не да го учите тоа што сте отишли да го учите, или пак само да купувате нешто кое што е потребно, па самото тоа самите студенти немаат желба да додат, бидејќи всушност не учат нешто што е поврзано со оно што тие би требало да го знаат. Исто така во поглед на наставата, бидејќи воопшто не учиме нешто конкретно кое што ни би посочило кон самото дело предприемништво, се чуваме со фактот што учиме од презентации само за тоа што професорот ни предава работи кои што ги има на презентација, кои што нели ние ги читаме. И овде секако би ги спомнала и вежбите кои што постојат речиси во рамките на секој факултет, кои што би требало всушност да бидат на некој начин праксата од тоа што ние што сме го слушале на предавање, меѓутоа и овде се сочуваме со проблема каде што вежбите се всушност преповторување на материјалот кој што ние сме го учеле за време на часовите и повторно немаме никаква практична работа што е поврзана во однос на самото предприемништво. Она која што всушност е многу важно за нас студентите би било доколку самите професори, односно универзитети, поработат на самата стратегија како тоа би требало таа патична младина да прерасне во една активна младина која што ќе биде заинтересирана. И повторно ќе кажам дека не велам дека само универзитетите се криви за тоа што ние младите сме апатични, меѓутоа сметам дека поголемиот дел од кривицата е токму поради тоа што тие не успеале на некој начин да ги заинтересираат студентите да се вклучат во самиот начин, односно самите себеси да се потекнат како
како да повеќе себе да се да напредуваат, бидејќи не им понудиле некои можности кои што тие веројатно очекувале да ги имаат во поглед на пракси или во поглед на тоа дека тие би сакале да научат нешто повеќе на самото предавање или на самите вежби, како и на тоа да им даваат повратни одговори во однос на самите трудови кои што тие ги изработуваат, како понатаму би знаеле каде да се поправат, бидејќи единствените од кои што ние очекуваме да напочнат кој некоја вистинска работа во овој случај се самите професори. Исто така на кратко би сакала само да споменам дека од големо значење веројатно би било вклучување на неформалното образование во самото високо образование, бидејќи на тој начин студентите би можеле да се вклучат во многу активности кои што би биле од големо значење за самите нив, кои што веројатно во иднина многу повеќе би послужиле, како што спомена Иван, постојат голем број на работилници во однос на дали тоа како ќе го напишат своето CV или голем број на обуки, ораторство или дебата, бидејќи се соочуваме со проблемот и кога единствено професорот или асистентот ќе ви дозволи на еден дел од вечбите самите студенти да се вклучат, да дебатираат, да го искажат своето мислење, тие не се смилуваат на тоа, бидејќи не се прилагодени на таков начин, на поголем дел од студентите веројатно не знаат што е тоа дебата, исто така и се срамат, односно не сакаат да дебатираат, односно да ги искажуваат своите мислења, бидејќи веќе тие се навикнати на еден начин како што функционираат и веројатно тој начин ми одговара, бидејќи не се бара од нив многу да вложуваат за понатаму во својата иднина, а со тоа подоцна се соочуваме со некои полоши резултати кои што влијаат на самите на студенти, а влијаат и на самото наше општество со тоа што самите факултети не создаваат кадар кој што би соодветствувал, односно би бил добар за иднина. Тоа би била се од мене, благодарам. Ти благодарам за излагањето, прилично обсежно излагање и прилично директно непосредно искуство на студентите за тоа како доживуваат високото образование, како ги доживуваат наставата и она искуство кое што го добиваат во однос на предприемништвото. Овде би можело се постави едно клучно прашање, дали таа апатичност на студентите ја имаат и пред да дојдат на факултет, или пак може би универзитетите ја создаваат апатичноста, или пак се универзитетите оние кои што не ја потикнуваат креативност. Следен во текот на оваа дебата е доцент доктор Лјупчо Давчев, кој што, како што реков, е дел од наставниот кадар и е доктор по економски науки. Професоре, повели. Значи, прво ти благодарам за поканата и искрено за моето задоволство што сум овде со студентите и со проректорот за на еден поинаков начин малку да размениме некои мислење во однос на самото предприемништво и начинот на кој што тоа се практикува и на факултетите и после завршувањето на факултетите. Значи, предприемништвото само по себе вразува три термини, три различни нешта, а тоа е лидерството како прво, иновативноста, меѓутоа и желбата нешто да се поттикне. Значи, нешто што се нарекува иницијативност. Токму затоа мислам дека предприемништвото како поим кај нас, како навика, се уште во Македонија и на Балканот е на многу ниско ниво. Значи, го немаме во тој код уште кој ќе се родиме или кој ќе почнеме да одиме на школа, на училиште, да бидеме предприемачи сами по себе, не за економскиот принцип, туку да бидеме предприемачи во однос на тоа да бидеме иновативци, да бидеме лидери во било кој дел од нешто што го работиме. Може би овде и тука и целиот проблем кој што се насочува, па доаѓа и до самото високо образование. Е, сега, во однос на тоа дали високото образование како главната теза ги насочува кон добри предприемачи или не, значи, ако се спореди со средното или со ниското, со основното образование, сигурно дека тоа е правиот клуч за да се дојде до добар предприемач. Зошто е тоа така? Значи, прво, со самото доаѓање на факултет, вие влегувате во едно вмрежување со други личности, кои што понатаму можат да помогнат во однос на тоа на кој начин ќе го развивате вашиот предприемачки дух или вашата компанија која што ќе основате, фирма, и во однос на тоа дали тие ќе бидат некои од идните луѓе кои што би сакале да бидат заедно во тимот со вас. Значи, прво е вмрежувањето. Второ, значи, самиот факултет обезбедува учење надвор од самата предавална. Тоа значи дека кога вие ќе излезете надвор, треба да го организирате своето време, слободно време, да избалансирате односот со другите колеги. Тоа значи дека треба да ги запазите крајните обврски, значи крајниот рок на самите обврски кои што ви ги даваат факултетите. Освен тоа, тука доаѓа и основните
техники кои што ги може да ги почнете да ги практикувате по високото образование, кои што би ги научиле, значи од самите, нели сега по новите програми на УГД имаме универзитетски предмети и први на листата од економскиот факултет се е менеджмент на мал бизнес и предприемништво. Значи овде можат да се научат тие некои основни техники на продажба, основни техники кои што ќе ви помогнат да стартувате и да го развиете самиот мал бизнес. Освен ова, значи, тука мораме да кажеме дека високиот статус во обштеството, кој што би го имале тие предприемачи со високо образование, сигурно ќе биде многу поразличен отколку статусот кој што би го имале предприемачите кои што се со средно или со основно образование. Значи, немаме според во однос на самиот статус. Е сега, ако главната идеја на предприемништвото е само базирано на профитот, во тој случај таа теза може да се негира, меѓутоа се надеваме дека самото предприемаштво не го базираме како идни предприемачи на само на профит. Еден факт кој што ги споредува оние предприемачи кои што завршиле високо образование со оние кои што завршиле средно во Македонија е дека во 50% од оние предприемачи кои што имаат завршено средно образование во првите 5 години доаѓаат до неуспех на нивните бизниси. Е сега ќе вам спомена дали првиот, вториот, третиот пат ќе биде успешен, меѓутоа во рок на тие 5 години дали имале еден или повеќе бизниси, сите тие биле неуспешни. Кај 50%, додека некаде процентот е многу помал. Значи успешноста е 70-80% или неуспешноста е 20-30% на оние кои што имаат високо образование. Е сега, освен тоа, значи високото образование ви дава аспекти и адути за успешност во предприемаштвото на оние теми. Јас само секунда морам да те прекинам за да ти поставам едно конкретно прашање кое веќе испомена овие истражувања. Дали можеби во тие истражувања се наоѓа бројката за тоа колку од луѓето кои што се со средно, а колку од луѓето кои што се со високо се поттикнати на предприемаштво, односно отвараат свои бизниси? Не, значи до таква бројка немам дојдено. Добро. Може би таа бројка е таква на оние проценти кои што ги спомена токму поради тоа што немаме увид за тоа, може би луѓето со средно образование па и помалку се осмелуваат да отворат свој бизнес. Да, значи идејата во однос на тоа е нешто што сакав да спомнам после, значи предприемништвото може да биде предприемништво предизвикано од потреба и предприемништво базирано на можности и на идеи. Многу голем процентот е кај нас во однос на луѓето кои што стануваат предприемачи од потреба. Значи, најлошото нешто што може да се случи како економист или како било која друга струка која ќе го заврши високото образование да стане предприемач затоа што нема друга работа. Тоа е предприемаштво базирано на потреба. Предприемаштвото базирано на иновативност и на, значи, базирано на можности е сосем нешто друго кое што од старт влева надеж дека тој предприемачки бизнис на крајот ќе биде успешен бизнис. Е сега овде пак ќе се навратам на проректорот и ќе кажам дека нашите идни предприемачи немаат значи личности кои што би биле нивен поттик за да станат идни предприемачи, значи личности кон кои што ќе се угледаат, бидејќи имаме, а можно е и да немаме приказни во кои што предприемачите почнале од нула или имале некоја собствена заштета, или иницирале, да речеме, финансии од роднини, од пријатели, па и од банките, и изградиле некоја компанија која што не мора да биде милионска по профит, меѓутоа ќе биде успешна, ќе вработува еден определен, па и мал број на луѓе, и значи ќе ги поттикне сите тие кои што ќе завршат, да речете, еве, јас сакам да видам како тој предприемач. Оно што искрено очекував од колегите да го кажате, примерот на не знам, Стив Джобс, Майкл Дел, Марк Зукенберг и многу примери кои што успеале во IT бизнисот во Соединените Американски држави, и тоа ми дава за право да мислам дека средното образование кај нас е многу поразлично од колку средното образование, да речеме, споредено во Соединените Американски држави. Значи, не знам за која фирма беше, мислам дека беше за Майкл Дел, значи тој го напушта факултетот за информатички науки на втора година на факултет, меѓутоа мисли дека доколку продолжи, тоа ќе биде негативно за неговата компанија, за неговата фирма, која што е основал на втора година средно образование. Ако го земете да направите едно обично истражување, колку од луѓето кои што се средно образование основаат компанија во Македонија, ја верувам дека
ќе биде близко до нула. Е се, од тие предприемачи кои што се бараат да основаат компанија, значи, ние мораме да го разгледаме склопот на луѓето кои што сакаат да бидат предприемачи. Значи, вие имате 50%, Иван спомна, 50% од младите луѓе кои што се невработени. Јас имам други факти и податоци. Имаме 14% од младите во Македонија, ова е... да речеме, ја спроведува невладина организација, која што врши анкета на младите до 27 години и вика 14% од нив немаат прочитано вестник во живота. Да. 34% никогаш не отишле во кино. Само 20% од нив редовно читаат книга. Значи, тие факти се доста поразителни во однос на тоа дека... 40% слушаат радио. Да, јас верувам во Штип 100% слушаат. Значи, немаме идеологија предприемачка инекција која што ќе не внесе од старт уште која ќе одиме на средна школа. Башка тоа што кажа колешката, студентката, дека самиот процес на кој што треба да се интегрира предприемништото во нас младите е погрешен по принципот на школување, да речеме само на настава, го спомна тој проректорот, каде што само ќе фаќате прибелешки или нешто кое што ќе биде само на дополнување и заокружување и само неколку прашања. Е сега кога ќе спомнете open book или отворени книги тестови, сите мислат дека тоа е со тоа нивото на образование се намалува, па како може да имаме тестови кои што ќе бидат со отворени книги, кога се има во книгите, значи тоа иновативноста не можеме да ја очекуваме, можеби ќе изгледа малку лошо за да се каже, меѓутоа не можеме да очекуваме предавачи по да причеме предметите маркетинг менеджмент или маркетинг или иновативност во однос на овој начин на предприемништво на некои што има да речеме над 50 или над 60 години. Затоа што тие живееле во друго време, во друг простор, во друга консталација на условите и едноставно 24-часовното работно време за нив е да речеме мисленименка. Така. Вред, ти благодарам, тоа беше излагањето на доцент доктор Лјупчо Давчев, кој што зборуваше за предприемништвото и како дека високото образование на некој начин го потикнува предприемништвото или секојаш оние кои што се предприемачи е подобро да бидат со високо образование. Овде ќе направиме уште една кратка пауза. Јас ќе ве потсетам вас слушателите дека сме активни на facebook.com/ugadafm и дека оваа дебата ја снимаме и видео, нормално како и сите дебати, можете да ги најдете на youtube.com/ugadaštip. Тие секако сите покрај оваа останата дебати и останатите дебати можете да ги најдете таму како видео дебати. Продолжуваме сосема за кратко, останете на оваа фреквенција. Радио дебата на Угада FM. Вклучи се. Два тима, една тема, многу аргументи. Подгответе ги и вашите. Дебатираме во Радио дебата на Угада FM. Продолжува радио дебата на Универзитетското радио 91 МГц и дебатираме на една интересна тема, теза високото образование не ги подготвува младите за предприемништво. До сега имавме интересни ставови од сите гости и од афирмативците и од негативците. Јас ќе предложам да дадат 1-8 завршни говори, заклучни говори во насока на која би можело да го подобриме она за која што дебатиравме, повеќе или помалку, двата тима се, ако можам да кажам, согласија дека на некој начин високото образование се уште треба се подобрува. Ќе слушнеме ставовите на афирмативците и негативците во однос на тоа што треба да се подобри, може би за да го подобриме високото образование, да подготвува предприемачи. Иван Кантарџиски од тимот на афирмативците. Иван, повели. Ќе бидам сосема краток. Во неколку минути да спомнам неколку од точките овде кои ми се допадна и мислам дека треба генерално сите што ја слушаат емисијава да размислуваат околу ова, бидејќи сметам дека се многу важни за ова што го разговараме за оваа тема денес. Именно, дали универзитетското образование е клучно за да бидеш предприемач? Тоа е интересно прашање, нема дефинитивен одговор, значи тоа е прилично релативно за дискусија. Иако по-логично е дека не е нужно, но еве доцентот Давчев спомна неколку бројки кои велат дека еве високото образование ве подготвува многу подобро за вашиот, мислам, доколку основате ваш бизнес, да бидете евентуално процентуално по-успешни од тие со средно образование. Исто така, друга точка е дека дали универзитетското образование во Македонија пребавно се менува во однос на нашето општество, што го спомна проректорот. Значи, сите овие шокови кои ги доживеавме, преминување од
во пазарна економија и сите тие социјално-економски промени, колку универзитетското образование го следи тој тек. Тоа е интересно прашање кое секако е важно, бидејќи зборувавме нели дали високото образование ги доволно добро подготвува предприемачи, исто така нели за Македонија. Друго е менталитетот, исто така поврзано со историскиот развој на економијата во Македонија, да менталитетот на самите луѓе од нагол шок од една економија која не очекува од вас да отворите свој бизнис, туку очекува само да работите на таква позиција која се бара од вас во однос на вашето образование. Пост 90-ти години, значи, настанува промена, каде што еве имаме слободна економија, сите може да отворите ваш бизнес и да бидете успешни. Се, кој како го има поминато тој период, нели се спомна дали ние имаме така наречени доли предприемачи, кои може моментално младите кои студираат сега да се огледуваат на нив. Сметам дека исто менталитетот е важно прашање и може би повик за промена, бидејќи треба да од една страна да не се гледа како мана, туку како мотивација за да се елиминираат негативните ефекти од тој начин да размислуваме и кај постарите, и кај помладите, бидејќи тоа е веќе завршено тој период и треба да еволуираме во следна фаза во пазарна економија и да очекуваме сите дека, мислам, јас идеално би сакал тој процент на 50% од младите кои сакаат да работат во државна администрација, кои го гледам како артефакт на минатиот систем, би сакал тој процент да се намали. Или да се вработат сите 50. Молам? Или да се вработат сите 50. Па, тоа би било утописко или дистописко, зависи од која страна го гледате. Јас би сакал тие 50 да размислат како дали им било по-окей да работат во свој бизнес. Од точките кои ние ги спомнавме, сметам нека може да се размислува во практичната примена, мислам, во примената на праксата како имплементираме во образованието, дали треба да, мислам, дефинитивно треба да се усоврши, но на кој начин би било тоа, вакви дебати, како што каже проректорот и претходно сме дебатирали на вакви теми, треба и да продолжиме да го правиме тоа, бидејќи така еволуира целиот процес и на унапредување на образованието со цел да бидеме по-ефикасни и да создаваме повеќе млади кои по-успешно би водели свој бизнес. Исто така неформалните вештини, една точка која дефинитивно треба нашата... Сите ние би требало да притискаме да се имплементират овие неформални вештини во образованието, бидејќи се многу корисни сами по себе во многу аспекти од животот, посебно доколку се решите да отворите свој бизнес. И за идолите предприемници кои ги спомнав и предходно, дека во Македонија нема толку на кого да се огледуваме, е точно, но сепак има многу примери на интернационално ниво. Се спомна и Стив Джобс и така натаму и така натаму. Јас би сакал да спомнам еден пример во Естонија. Естонија најголемиот шок, позитивен шок на отворање свој бизнеси, односно на предприемничество, го доживува по основањето на Skype. Skype е основан од естонски софтверски инженери и таа успешна приказна всушност ги мотивира многу од младите моментално во Естонија да отвараат свои бизнеси, во главно кои се базираат на технологија, односно на интернет или на некои нови интересни правци во технологијата. Така да дали ние би требало да очекуваме таков пример во Македонија или треба да се гледаме да гледаме примери од други места со цел да се мотивираме за работа, е сосема друго прашање кое е вредно да се размисли. Добре, ти благодарам за твојот завршен говор. Немам уште време, мислам дека треба да бидеме уште сосема кратки. Од тимот на негативци, доцент доктор Кирил Барбареев, проректор на УГД, би му дал збор нему во својот завршен говор за тоа што треба можеби да направиме ние за подобрување на овие работи. Благодарам, Игор. Јас ќе бидам сосема краток и ќе поентирам со едно размислување за кое што мислам дека ќе се согласите сите, а тоа е дека всушност на нас ни треба функционално знаење. Ние како образовен систем паѓаме на непрепознатливоста на знаењето, оно што го кажавте вие во вашите излагање, и непременливоста на знаењето во пракса.
откако ќе сватиме што всушност значи функционално знаење, откако самите како генерации ќе ја утврдиме визијата каде сме сега и каде сакаме да бидеме и кон кој пат сакаме да тргнеме. Дали ќе бидеме ние генерации кои што ќе сакаме да ја напуштаме државата и да работиме по бродови или ќе работиме по некои плантажи и некои хотелски ресорти во светот, или сакаме да бидеме сериозни млади генерации кои што ќе развиваме свои собствени бизниси, предприемачки духови, пристојно општество во кое што ќе сакаат луѓето и ќе препознаваат својата иднина тука, или ќе сакаме да бидеме општество во кое што ќе го промовираме лон системот како бизнис, како бизнис средина. Така да, мислам дека ова ќе даде еден импакт и придонес во отварањето на овие прашања и се повеќе сум сигурен дека младите луѓе веќе препознаваат дека се потребни многу посериозни пробиви и многу посериозни пристапи во она што навистина треба да представува знаење, што навистина треба да представува имплементација на знаењето по завршувањето на студии. Само еден пример. Значи, од секогаш ми беше чудно како може нашиот систем да едуцира тука Лјупчо од економскиот факултет, меѓутоа тоа истото се однесува и за факултетот, кај што доаѓам јас. Значи, како може да студирате 3 или 4 години економски факултет, ако ќе завршите факултет, да треба да одите на курс кај некој книговодител или сметководител од 3 месеци за да ве научи да водите фирма. Значи, тоа е парадоксот на нашиот образовен систем и колку подобро ги сватиме тие наши недостатоци, тоа се однесува не само во таа област, значи во многу области. Така да, колку побрзо си ги сватиме тие парадокси, толку подобро за нас и колку подобро за генерациите кои што ќе живеат тука. Поред, ви благодарам. Не ни остануваат повеќе од 4 минути во овој завршен дел за Лјупчо Давчев, кој што доаѓа од Економскиот факултет, повели? Добро, значи само на кратко, урок на тие 4 минути. Така. Само би кажал дека областите кои што се поврзани то со предприемачкото, со предприемачката активност, значи најпрво се финансиските подкрепи на самите предприемачи, владините политики и програми, трансферот на истражување, правната инфраструктура, отвореноста на домашниот пазар и културните и социјалните, значи предрасуди и норми кои што ги имаме во самото општество, односно кај нас во државата. Значи целото тоа кое ќе направи склоп заедно со образованието и науката како иницијатива на предприемачите, во тој случај ќе имаме добра предприемачка активност во самата држава. Тоа дека имаме проблеми во високото образование за да се припремаат тие предприемачи не само од областа на економијата и од сите други области имаме, меѓутоа имаме проблеми во однос на тоа да самата држава створи услови за предприемништво кои што се почнати да се стварат, меѓутоа мора да извадеме рол модели кои што ќе бидат пример за идните предприемачи. Значи тие рол модели кои што ќе излезат од тие 180 000 денари кои што се даваат за нов предприемачки бизнис. Значи ние да видиме дека предходните две години тие луѓе кои што ги земале парите како предприемачи, имаме 3 добри предприемачки бизниси кои што еве 2-3 години работат натаму. И да имаме предприемачи од постарото време, значи не од последните 2-3 години, кои што заедно со владата ќе направат програма да инвестираат финансиски средства, стипендирање на самите предприемачи. Значи, ако Алкалуи стипендира хемичари или биологичари за да работат после тоа кој ќе завршат во нивната фирма, а ти им ги покриваат сите трошоци, зошто да не можат предприемачите или владата да финансира постојни студенти кои што ќе се истакнат, да речеме, во средните школи како добри предприемачи на самиот час по предприемништво, кои што подосна ќе бидат дел од нивната компанија и кои што тоа внатрешно предприемништво ќе го развијат или ќе создадат свој предприемачки бизнис, каде што процент би бил дел, да речеме, на постојниот предприемач кој што би ги финансирал и би помагал при високото образование. Оред, ти благодарам. Јас се надам дека вакви и многу слични дебати ќе го поттикнат предприемништвото и не само вакви разговори, туку и генерално високото образование ќе ги прилагоди своите наставни програми, па нема голем дел од студентите кај нас да сакаат да работат во државна администрација. Например, сосема за крај ќе споменам една статистика за студентите и младите дипломци во светот. Најпривлечни се компаниите Google, IBM, Microsoft, Ernst & Young, Goldman Sachs, а за нашите студенти, 50% од нашите студенти, Сон
е можеби да работат во катастарот или во општината и така натаму. Се надам дека оваа ситуација ќе се промени и нашите млади луѓе ќе бидат добри предприемачи. Тоа беше се во ова издание на Радио Дебата. Ви благодарам на сите кои што не слушавте и благодарам на вас во студиото на Универзитетското радио. Дебатиравме на тема високото образование, не ги подготвува младите за предприемништво. Бидете со нас, слушајте репризата Радио Дебата на Угада FM оди секој вторник и недела во 19 часот и на различни теми. Слушајте не преку youtube.com/ugada-штип, а дебатираме со вас слушателите и на facebook.com/ugada-fm. Секој добро. Радио Дебата на Угада FM. Вклучи се. Два тима, една тема, многу аргументи. Подгответе ги и вашите. Дебатираме во Радио Дебата на Угада FM.